Нема резервен план доколку референдумот не успее. Европарламентарците Кукан и Флекенштајн децидни, од граѓаните зависи евроатлантската иднина на земјава. Престојниот референдум го означија како историски, велат дека очекуваат позитивен резултат. Двајцата европарламентарци изразија и задоволство од подготвеноста за учество во процесот на Жан Моне од страна на сите политички партии. Би кажал дека ние не размислуваме за план Б, размислуваме само за план А, а тоа е да успее референдумот, резултатот да е позитивен и на тој начин да го отвориме и забрзаме патот на Македонија на европската траекторија. Од исходот на референдумот ќе зависи и иднината на земјата, порача европратеникот Флекенштајн. Сепак, според него, покри успешен референдум, земјава мора да испорача и видливи резултати, со што на Европската комисија ќе ја овозможи да препорача датум за почеток на преговорите. Ги змолувам моите пријатели во Македонија, ве молам гласете, не кажувајте дека не ви е важно, премногу е важно. Знаете дека изминатите 27 години имаше проблем кој секогаш го стопираше процесот. А сега имаме шанса да ги почнеме преговорите следната година, да го забрзаме процесот и затоа сакам да ве замолам да гласате и не ми кажувајте дека не ви е грижа. Како ќе гласате зависи само од граѓаните на оваа земја и од никој друг. Македонија е свесна дека и преостанува уште многу работа на патот на интегрирањето во Европската унија, но и дека изминатите години се направило многу. Република Македонија направи големи напори за остварување на своите стратешки цели и за постигнување на успех и започнување на процесите за кои преговараме денес. Сретни сме што дојдовме до тука и што интеграцијските процеси стигнаа и до нашата земја. Вниманието што го добивме од Европската Унија, не само нашата земја, туку и целиот регион, представува не само признание за постигнатото, туку и силен импулс и патоказ за нашите следни чекори во предстојниот период. На конференцијата во Министерството за надворешни работи, посветена на искуствата во пристапните преговори со Унијата, присуствуваше директорката за Западен Балкан во Генералниот секретар за пристапни преговори на Европската Унија, Геновева Руис Калавера. Таа ги повика сите вклучени во преговарачкиот процес да ги искористат алатките кои им стојат на располагање за подобри преговори за членство и напредок на патот кон Европската Унија.